Канализација, нов водовод, патна инфраструктура, чисти улици, локалните избори треба да бидат политичка борба на идеи за подобар живот на луѓето, а она што го прави ДУИ со поттикнување на меѓуетнички тензии е опасно за целото општество. Според познавачите, одлуката на Али Ахмети повторно, како и многу пати досега, предизборно да игра со националистичка карта, е деструктивна политика која не носи никому добро. Политикологот Џенур Исени за Алфа вели дека интегративците не го прават она што им е потребно на граѓаните, односно решавање на секојдневните локални проблеми, туку се обидуваат да разгорат омраза меѓу етничките заедници. Наместо да понуди визија и програма за локалните избори, се обидува да внесе атмосфера на меѓуетнички тензии, што е многу опасно. Значи, локалните избори треба да бидат натпревар на идеи и програми, а не на деструктивни политики, бидејќи секоја населба, без разлика на македонска или албанска, граѓаните бараат современи услови за живот, за канализација, водовод, патна инфраструктура и така натаму, а ДУИ се поставува пред кампањата како да имаме некои парламентарни избори, а не локални. Наместо со локални проблеми, ДУИ во предизборието се обидува да игра со карта на национализам, па дури им пречеше и Охридското лето, но овој меѓународен фестивал со 65-годишна традиција немало доволно Албанци, иако на отворањето на фестивалот единствен висок претставник од странска држава беше токму претседателот на Албанија. Според Исени, Ахмети би требало да ја смири топката, но сепак не верува во такво нешто, бидејќи интегративците нема што друго да понудат. Тоа им е и единствената карта што го употребуваат, земајќи во предвид дека секоја година се ребрендираат, мислам дека ни тие не знаат веќе на која линија се, или пред некои години се претвори во Зелена партија, сега го сменија името на коалицијата, пред еден месец имаше друго име коалицијата, значи дека има, значи, во таа опозицијската коалиција кај албанците не се координирани, односно Ахмети не може уште да ги помири Села и Таравари. Минатиов период беа отворени неколку истраги против поранешни функционери од партијата на Ахмети, а ДУИ пред јавноста тоа се обида да го претстават како напад кон сите Албанци, а не борба со криминалот. Според познавачите, ваквата реторика претставува очаен обид да се одвлече вниманието на гласачите од нивните неуспеси во текот на дводецениското владеење и манипулација на граѓаните со страв и поделби.